како може инспекција да знае дали сопственикот употребува огнеотпорни материјали, посебно кога се видовме задскриени зад гипс картони и разни сценографии? Инвеститорот во документацијата на објектот, кога го во фаза на изградба на објектот или во фаза на реконструкција, реновирање, е должен да достави план или елаборат за заштита од пожари, експлозии и опасни материи до Дирекцијата за заштита и спасување. Дирекцијата за заштита и спасување е должна да во рок од 5 дена излезе на терен и констатира состојбата, да направи увид и да ја констатира состојбата. Ако ги исполнува условите, он дава согласност. Ако не, Прашам, дали може да утврди или треба да тестира? Како би знаел јас дека е тоа против огнеотпорен материјал или не? Па тоа се остава на совест на тој што го изведува и на проектантот кој што го изработува реновирањето или реконструкцијата или изградбата и да ги достави материјалите со кои што, документите со кои што ги инсталирал материјалите за градба.